Лични податоци се име, презиме, матичен број, адреса, електронска пошта, телефонски број, податоци за плата, кредитна состојба и така натаму. Посебни категории се податоци за вашето здравје, сексуалната определба, биометриски податоци, политичко или верско уверување. Кога учествувате во наградна игра, имате клуб картичка за попусти, кога отворате профил на Фејсбук, Инстаграм или користите која било социјална мрежа, вие давате согласност за обработка на вашите податоци. Собирање, чување, бришење или објавување на лични податоци се нарекува обработка, а институциите или компаниите кои обработуваат податоци се наречени контролори. Личните податоци може да се обработуваат и законски, според Закон за здравствено осигурување, за работни односи, Закон за полиција, за банки и други. Вие имате право да побарате од компаниите или институциите да ве информираат кои ваши податоци се обработуваат и за која цел, кому се откриваат, но и да побарате нивно ажурирање и бришење. Доколку сметате дека има злоупотреба, може да се обратите и во Дирекцијата за заштита на личните податоци.